Неколку медицински сестри и лекар од хирургското одделение во Струшката општа болница биле нападнати на своето работно место од лице кое насилно влегло во објектот. Инцидентот се случил во 4 часот наутро пред 2 дена, раскажува за Алсат доктор Илми Речи, кој бил дежурен заедно со уште 3 медицински сестри. Се започнало откако во одделението дошле 2 лица, едниот имал повреди настанати од непознати причини, додека чекале да влезат кај лекарот, едниот од нив почнал насилно да се однесува, искршил прозорец и врата и влегол кај лекарите и ги нападнал. Луѓето, односно едниот од нив, влезе внатре во одделението и без никаква консултација го нападна дежурниот хирург и другата екипа која беше дежурна. Имаше физички контакт со личноста. Јас се борев со него и мораше и да се заштитам, вели доктор Речи.